mnogo korisni, mnogo otvoreni и многу позитивни средби денес во Париз со советникот на претседателот Макрон, министерката за Европа Амели де Моншалан, со претседателката на комисијата за надворешни работи во Националното собрание. Мислам дека има целосно разбирање и ние за француските интереси и грижи и Франција за македонските интереси и грижи во контекст на европската цел, елементите за да се затвори целосно ова прашање се пред нас. Едно, тоа е новата методологија што ја предложи Европската комисија. Второ, предстојниот краток извештај за напредокот на Европската комисија. Наше е да се погрижиме тој да биде многу позитивен. Тоа секако го вклучува и усвојувањето на Законот за јавно обвинителство. Мислам дека состојките за заеднички успех се пред нас. Благодарам.